Потреси на политичката сцена, градови кои се тресат од концерти, потреси на стандардот од есенски трошоци, како да се навикнавме на сето тоа, како да ни фалеше возбуда, новитети. Продолжува серијата земјотреси кои од вчера го тресат Скопскиот регион. Од утрово регистрирани се неколку, но сепак најсилниот беше почувствуван вчера во 15:10 часот со јачина од 5,3 степени по Рихтер. Идено решение според некој шатор. Не се знае дали земјата се тресе или дува ветар и не мора да зоагеат политичари со лопати во панделки да фрлаат камен темелници. Кога сме веќе кај политичарите, многумина не се појавиа пред камери по земјотресите како што беше случај за време на поплавите. Но, речиси сите се согласија дека има избори во декември. А реформите како да не се споменуваат или се споменуваат во позадина. Оние реформи кои се однесуваат на демократските процеси со кои ќе влеземе во Европа. Специјалното јавно обвинителство сега е годиначи и навидом ги прави првите чекори, а реакциите се поделени. Некои очекуваат веднаш да се затрча, додека други коментираат дека ќе се сопне и ќе тресне. Шест мина вработени во УБК по наредба на шефот ги запалиле сите документи од неовластеното следење на комуникациите со цел да се изгубат трагите и да не се открие кој прислушувал цела држава. Ова е напишано во првото обвинение на СЈО. Владачката партија коментира дека СЈО има двојни аршини. Станува збор за истата партија од која функционери за кои СЈО води постапки се уште извршуваат јавни функции. А кога веќе сме кај двојните стандарди? Четворицата професори од Економскиот факултет, меѓу кои е и екс деканот Бобек Шуклев, нема да можат да предаваат на факултетот. Ова е одлуката која ја донесе судија на предходна постапка по вчерашниот распит за случајот Еразмус. И само што ќе помислите дека барем кон крајот на неделата имаме некакво разближување. Болеста на судија Поротник го одложи стартот на судењето за Пуч. Катица Јанева и денеска не стигна да каже какви правила на игра ќе постави. Дали одлуката на СЈО ќе смени нешто за обвинетите во овој процес? Една од основните лекции по биологија е дека дрвјата го прочистуваат воздухот. Наместо зеленило од дрвја во Скопје и Тетово, загаденоста на воздухот ќе намалуваат зелени билборди. Инсталациите представуваат вертикална структура од мовови со 4 метри висина, 3 метри ширина и 60 сантиметри длабочина. А во меѓувреме? Излегувам на прозор, го оградуваат просторот и се спремаат едно 100 души, имаше ги местеа тие, померуваа линии едно друго, а ние со ова се бориме веќе 2 години. И сега со ова прање, јас тарасата веќе не можам да ја користам. Што, нема, неке можеме да дишиме, воздух ке немаме веќе.